дека на 30 Поранешниот премиер Никола Груевски ќе се поднесе оставка од пратеничката функција. Оставката ја најави преку Facebook, велејќи дека правото, уставот и меѓународните документи се на негова страна, но не сака поради него партијата и пратениците да бидат изложени на притисоци, на лажна пропаганда, на непријатности и на медиумски линч од страна на владата. Обсесијата со мене ја натера власта на брзина и хистерично да менува закони и деловник за работа на парламентот само за да ги задоволат своите лични фрустрации и комплекси. Дојдоа до тоа на секретарката во парламентот да ја забрануваат да ме пријави како оправдано одсутен. Но ни тоа не им помогна, бидејќи што и да сменат, тие не може да ја променат ниту отфрлат универзалната декларација за човекови права на Обединетите нации. Груевски пишува дека за својата одлука ќе го извести собранието, но собранискиот подпредседател вели дека оставката нема да му биде прифатена. Читам, Груевски ќе си поднел оставка. Членот 65 од Уставот е многу јасен. Пратеникот може да поднесе оставка. Пратеникот оставката ја поднесува лично на седница на Собранието. Никола, те чекаме. И во членот 57 од Собранискиот деловник за работа стои истото дека оставката се поднесува лично. Од кабинетот на Собранискиот спикер не сакаат да се изјаснат се додека не видат на кој начин ќе биде поднесена оставката. Во меѓувреме од СДСМ реагира дека Груевски од Будимпешта дава команди, а Мицкоски исполнува. Со најавената оставка, Никола Груевски му помага на Мицкоски, го спасува за неговата подчинетост и неспособност да постапи по закон кои се веќе толку видливи и граѓаните ги препознаваат. Пратениците од редовите на ВМРО-ДПМН кои се обвинети во судски процеси, меѓу кои Трајко Велјановски, Тарчуловски и Милошовски, треба да поднесат оставки од морални и правни причини. На ова добија одговор да си ја гледаат својата работа. Образложен е текстот во еден статус, детално, која е целта што се случува и така натака и е... Ја можам да кажам довлеш тоа што го направи почесниот председател, но ја би сугерирал кон СДСМ да си го гледат својот двор. Бидејќи што и да направи ВМРО-ДПМНЕ, они ќе го обвинат. Но малце да погледнат кон себе и да сватат дека ништо не работат. Груевски е во азил од средината на ноември минатата година, кога требаше да биде притворен за предмет на СЈО. Деновиве поднесено и дополнително обвинение против него како организатор и нарачател на нападот на Собранието на 27 април 2017. Комисијата за мандатно-имунитетни прашања веќе одобри одземање на неговиот мандат, а точката требаше да се најде на дневен ред на седница кон средината на месецот.